Добро вечер. Централен дневник на регионалната телевизија О2. Ќе добие ли Охрид наскоро елитни резиденцијални комплекси по примерот на светските метрополи? Како што вели Наташа Спасеска Цветковска, агент за недвижности, постои интерес кај одредени инвеститори за изградба на вакви објекти. Според неа се чека донесувањето на новите урбанистички планови за инвеститорите да ги реализираат таквите планови. Има интерес во Охрид да се градат елитни резиденцијални комплекси. Според Наташа Спасеска Цветковска, агент за недвижности, има заинтересирани инвеститори кои сакаат да градат вакви комплекси, но има интерес и од клиенти кои сакаат да купат таква недвижност. Очекуваме дека ќе се донесат некои урбанистички планови во поатрактивните локации. Тоа е потегот од спортскиот центар Билјанин извори на кај парк. Би требало во тој дел да се возможат услови за да се изградат такви објекти. Тоа би биле објекти од помала висина и би биле од затворен тип со стражарска служба, со посебни услови. И нивната цена би била доста повисока, би била за клиентела која што има повисока пловна моќ. Имаме инвеститори кои што се спремни веќе да градат такви резиденцијални објекти. Спасеска Цветковска вели дека Охрид заслужува да има таква понуда. Можеме да направиме една компарација со Женева и Женевското езеро. Женевското езеро е далеку понепривлечно од Охридското езеро, но таму е во тој аспект доста комерцијализирано. Изградбата на елитни резиденцијални комплекси ќе донесе и голем економски бенефит за самиот град, смета Спасеска Цветковска. Но овдека Охрид има услови за да се градат такви резиденцијални објекти, каде што ќе престојуваат некои странски представништва, конзулати, амбасади. Секако тие нивните странски приходи ќе ги трошат кај нас во Македонија и со тоа ќе придонесат да се зголеми девизниот прилив. До сега вакви комплекси во Македонија се изградени или се во фаза на градба само во главниот град на државава. Според најавите на странските тур оператори, престојната сезона се очекуваат повеќе странски туристи во Охрид. Од двата тур оператори кои носат гости од Холандија, Корендон и Туи Аркефлај, ова лето ќе имаме зголемен број на холандски туристи. Летово се очекуваат повеќе холандски туристи во Охрид. Според најавите на еден од тур операторите кои носат гости од оваа земја, Туи Аркефлај, заклучно со минатиот месец има зголемување од 32% на вкупните букинзи за престојното лето. Според најавите на наши соработници од странство, странски тур оператори, конкретно според најавите на Туи Холандија, досега до заклучно со минатиот месец има зголемување од 32% на вкупните букинзи за лето 2017. Туи Холандија оваа година ќе воведе уште еден чартер лет до Охрид, така што ќе имаме 5 лета неделно. Зголемен број на холандски туристи најавуваат и од вториот холандски тур оператор Корендон. Според нивните информации, летово на Охридското крајбрежје ќе одмараат над 10.000 холанѓани. Ова година, од страна на холандскиот тур оператор Корендон и Фибула, очекуваме некаде над 10.000 гости од Холандија. Од тур операторот Томас Кук очекуваме некаде над 1500. Од Полска очекуваме над 5000 и останатите земји како што се Малезија, Турција и така натаму очекуваме над 1200 туристи. На добра сезона се надеваат и туристичките работници на Охридско-Струшката ривиера, кои неодамна одржаа и состанок со цел реализација на успешна туристичка понуда во пресред на новата летна туристичка сезона. Јавното предпријатие Охридски комуналец ги чисти јавните површини пред влезовите на Охрид, иако се работи за регионални и магистрални патни правци кои се под надлежност на државните органи. Од локалното комунално предпријатие велат дека ова се прави со цел да не се загадува животната средина и да не се создава непријатна слика за туристички Охрид. Секоја година пред Великденските и Првомајските празници се организира чистење на јавните површини од Охрид кон Свети Наум. Овој потек во празничните денови е најпосетен од страна на домашните и странските туристи. Деновиве се исчистија јавните површини во атрактивната населба Лагадин, а исто така се уредуваше и јавниот простор во Пештани. Директорката на јавното предпријатие Охридски комуналец Елена Скрчевска вели дека иако се работи за регионални и магистрални патни правци, сепак станува збор за
за Охрид, кој важи за туристички град и треба да биде беспрекорно чист. Ево сега да речам пред овие празници, ќе организираме чистење на површините од Охрид па према Свети Наум. Пред туристичката сезона секогаш потегот од Охрид до Свети Наум од двете страни на коловозот го чистиме од разни отпадоци, истото го правиме и од потегот од Охрид према Струга до Подмолје. Иако е регионален пат према Ресен и тој потек, макар да има многу тама кабас отпад, настојуваме и тој дел да го исчистиме, ви кажав, се работи за Охрид. Граѓаните на Охрид и жителите од околните места, доколку имаат зелен, кабаст или друг вид отпад, треба да го изнесат пред своите живеалишта во деновите одредени за ваквите акции, кои најчесто се одвиваат во сабота, а не да го изнесуваат кога нема вакви акции, зашто со тоа велат од јавното комунално предпријатие, се загадува околината и се создава непријатна слика за градот, но и чувство дека екипите на Охридски комуналец не работат како што треба. Општина Охрид е само една од институциите која има обврска да превенира против пороците и со низа активности ги поттикнува здравите навики на живење кај охриѓани. Локалната самоуправа е само еден од субјектите која е задолжена да спроведува превентивни кампањи за здрави животни навики, вели градоначалникот на Охрид Никола Бакрачевски, но во борбата за поздрав живот на населението, додава тој, треба да се вклучат сите субјекти во општеството. Борбата против пороците и подигањето на свеста на младите за градење на здрави животни навики или за практикување на здрави животни навики секако представува една сеопфатна активност во кој што треба да бидат вклучени сите субјекти во општеството. Значи, локалната самоуправа е само една инстанца или институција која што треба да ги помага, да ги организира, да спроведува кампањи, да спроведува програми како дел од редовните програми за работа на одредени сектори и оделенија на локалната самоуправа. Меѓутоа, повторно ќе кажам, активноста треба да биде сеопфатна, да бидат вклучени сите институции, здруженија, спортско-рекреативни друштва и сите оние кои што граѓани, поединци, би рекол, и асоциација на граѓани, кои што може да дадат свој допринос во подигање на свеста на младите за прибегнување кон здрави животни навики. И повторно ќе кажам, од другата страна, тоа се сите оние активности кои се спроведуваат за борба против пушењето, алкохолот и дрогата. Последната активност на локалната самоуправа поврзана со водењето здрав во живот се одржа завчера по повод 7 април, светскиот ден на здравјето, каде најмладите сограѓани организираа спортски игри под мотото «Живе здраво, живе безбедно». Во Охрид промовирани нови дерматолошки производи кои ќе им помогнат на пациентите да се справат со опаките кожни болести, но и со пубертетските акни. Здружението на дерматовенеролозите на Република Македонија во соработка со Апимел од Охрид одржа стручна средба на тема акни, розација и рекурентен афрозен стоматит. Во рамки на оваа средба беа промовирани два нови препарати од познатата фирма Апимел, Роза Кис и Проакне. Првиот за една многу тешка, неизлечива, на крај многу фрустрирачка болест кај жените обично, ја и кај мажите. И во после долгогодишни истражувања го регистриравме препаратот, ке се викат Розакис, и досега покажа и во нашиот град доста пациенти сум ги работал, ја сега првпат ги представуваме пред сите дерматолози на Македонија. Значи, тоа е еден сосем нов пристап према болеста со терапија која што е многу лесна. Не е потребна ни антибиотска терапија, ни само локална терапија. Вториот препарат проакне е лосион за акни за младалачки бабулици. Веќе познат е, го работаме заедно со најголемата бугарска компанија Лавена од Шумен. Меѓу производите кои вчера беа промовирани и беше потврдена нивната ефикасност е и спрејот Проавтол. Спрејот Проавтол покажа дека е единствениот препарат кај рецидивантни или повторувачки афти во уста.
и заедно со Академија на науки, стоматолошкиот факултет направи научна студија и кај што нотира да дека овој препарат е водечки и неизбежен фактички во терапијата, покрај све друго што се дава, прво и основно средство на сите кои што имате рекурентни афти е Проафтолот. Ова е прва презентација на производите на охридската фирма Апимел пред врвните експерти од државава. Доколку СДСМ влезе во такво сценарио за кое се заговара деновиве на неправно, незаконско, недемократско, неделовничко несување во парламентот, треба да знае дека ВМРО-ДПМНЕ ќе реагира остро, а треба да очекува дека и народот во Македонија ќе има сериозна реакција според она што можеме да го видиме деновиве. Ова денес го истакна претседателот на ВМРО-ДПМНЕ Никола Груевски, одговарајќи на новинарско прашање околу гласините дека СДСМ планира насилен избор на претседател на собранието. Тоа би било голема грешка на СДСМ во правец на нарушување на демократијата во Република Македонија и нарушување на стабилноста во земјата. Народот е прилично сензибилизиран. Народот е свесен дека Заев има преземен оврски, дека добива фактура, дека му е испорачена фактура, која што сам ја договорил, дека киријата му е висока. Но народот и државата не се должни да ја плаќаат неговата фактура. И тој треба да го знае тоа. И овој народ е свесен, знае што се случува, гледа какви оврски преземал Заев и неговата банда во СДСМ на криминалци и реагира секојдневно на улиците веќе 40-ти на дена. Така што го предупредувам да не си поигрува со демократијата во Македонија, да не си поигрува со народот, бидејќи оваа држава не е негова, државата е на народот. И тој не може зад очите на народот, зад грбот на народот, да договара одредени сценарија, да договара одредени платформи од туги држави. И тоа после избори, откако ги поменува изборите, откако ги исположа луѓето дека нема ништо од тоа што се зборуваше, во смисла на прифаќање на двојазична држава, прифаќање на кантонизација и така натаму. Откако добро ги исповажа луѓето дека сето тоа било во мојата глава, дека јас измислувам во време на кампања, а две недели после изборите, излезе и почна да ги кажува работите што ги договорува и за кои што презел врска. Да не мисли дека тоа ќе помине туку така и дека народот ќе остане со скрстени раце. ВМРО ќе одговори жестоко и ќе одговори соодветно. Потрагата заврши. Ирма Гогова е победник на Охрид Суперстар. Шоуто повеќе од успешно. Организаторите отворија срце покрај предвидените, доделија уште многу награди. Ирма Гогова ги освои симпатиите на жирокомисијата, но и на публиката со што стана победник на првиот локално талент шоу за регионот Охрид и Струга. Охрид Суперстар. Јас сум презадоволна и како што напоменав предходно, дружењето, дружбата беше невероватна. Беше малку напорно од суперфиналето натака, беше напорно, но супер, се исплати. Сметав дека секој има нешто свој, сите имавме по некој недостаток, ама секој имаше нешто свој уникатно. И да, не, мислам, сметав дека има дефинитивно некој што може да победи друг. Да, и за, имаше награди за сите. Што доби сега точно можеш да пребројиш, што се доби покрај овие 2000 евра? 2000 евра? Што да ти држам да јас ке ти помогам? И учество на фестивал Езерски бисери. Добра. Покрај Ирма Гогова, скоро сите финалисти си заминаа со награди. Победник од публиката беа танцовата група The Passengers, ново име на младоста, но и благодарност на поддршката. И како што рекоа, големината е во делата. Тие наградата ја предадоа на второ рангираната од публиката Билјана Буџаковска. Андрија Јовановска ќе добие песна од Јовица Каралиевски, а спотот за песната ќе го работи Борче Димовски. Учество на меѓународниот фестивал Езерски бисери со можност да настапи на Славјански базар добија Ивана Коскоска, Ирма Гогова, Светлана Велјановска. Бендовите кои што беа дел од ова шоу, кои што не се пласираа, добија комплетно снимање на аудио трака во Кречо Саунд. Телевизиски проект кој што ќе се работи во регионалната телевизија О2 доби Ангела Марковска, а радио проект доби Илија Богдановски, кој ќе стане дел од тимот на Супер Радио. На Охрид Фест ќе учествуваат Андреја Јовановска и Емилија Петровска. Организаторите на шоуто обезбедија богати награди за учесниците. Парична награда од 2000 евра за победникот, снимање на песни и видеоспотови, телевизиски радио проект. Носите
создатели на проектот се Супер Радио и Охридските Тамаро Маркети, а главен медиумски партнер регионалната телевизија О2. Во полициската станица од обшта надлежност Струга вчера во 6 часот и 53 минути било пријавено дека на улицата Партизанска непосредно до фудбалскиот стадион Караорман било опожарено патничко моторно возило СААП без регистарски ознаки. Како што информира денеска Министерството за внатрешни работи, пожарот бил изгаснат од територијалната противпожарна единица од Струга, а увид на местото извршила екипа од надворешна канцеларија за криминалистички работи од Струга. Констатирано е дека возилото во целост е опожарено, а пожарот најверојатно е подметнат со лесно запалива материја од страна на засега непознато лице. Полициската станица од Струга презема мерки и активности за целосно расчистување на случајот. Вечерва се спушта завесата на сезоната во СЕХА Лигата. Во финалниот меч играат македонскиот шампион Вардар против силниот унгарски тим Веспрем. И двете екипи атакуваат на својот трет трофеј во регионалното надпреварување. Во моментов после 17 минути игра, резултатот е 6:5 за македонскиот представник. Македонскиот првак Вардар или унгарскиот Веспрем третпат ќе биде победник во регионалната ракометна СЕХА Лига. Ова ќе биде познато откако овие два тима кои беа убедливо најдобрите во регуларниот дел од сезоната ќе го одиграат финалниот надпревар на завршниот Final Four турнир кој се одржува во Мешков, Белорусија. Сезонава Вардар и Веспрем одиграат два надпревари. Скопскиот заврши со триумф на црвено-црните 29:22, а на дуелот во Унгарија немаше победник 28:28. Овој меч воено доаѓа и како последна проверка пред четвртфиналето во Лигата на шампионите, која сигурно е приоритет за двата тима. Минатата година во финалето на турнирот во Вараждин, Хрватска, екипата на Веспрем беше подобра од Вардар со 28:26. Двата тима досега по два пати го освојувале шампионскиот трофеј. Во дневникот на О2 следува графички приказ на временската прогноза. Почитувани, на регионалната телевизија О2 го следевте централното издание на дневникот. Екипата на О2 телевизија ви посакува пријатна неделна вечер.